Бројните нерешени комунални инфраструктурни проблеми, големото аерозагадување, кучињата бездомници низ улиците, проблемот со сметот, не се приоритет за тетовските локални власти. Тие одлучиле малку да се луксузираат и своите работни места, односно канцеларии, да ги подноват. Општината планира да потроши 5 милиони денари за нов мебел, ново осветлување, изработка на спуштени тавани, промена на врати и подови, бојадисување. Тетовци сметаат дека прво живеачката на граѓаните треба да им биде удобна, а потоа фотељите. Луѓе, ја туе седам, бера по контејнери леб. Шо ќе најда храна, бера. Треба сефте народов да се стабилизира, после да се прави друго. Има многу друго низ градов да се уреди, а не само општината внатре. Има многу, улиците посебно, хигиена за ученициве, и тоа им треба доста да обрата внимание. Прво и прво, хигиена во градов е нула. Ѓубрење на све места. Од смрѓање не се диши, не се живи. Тоа е, има проблеми полно, не само едни проблеми. Не знам колку ќе троши, а дека има многу поголеми проблеми, гледате и вие самите. Зашто да се трошат пари непотребни? Не потреба тоа. Не е потребно ништо. Има поважни проблеми. Повикот за прибирање понуди за реконструкција на внатрешноста на општинската зграда е објавен деновиве на интернет страната на Бирото за јавни набавки, а средствата се обезбедени од општинскиот буџет за 2018 година. Од локалните власти засега нема коментар за најавеното реконструирање.